Топло ве поздравувам од името на општина Карпош. Посебно ги поздравувам драгите гости од Бугарија, од Косово, од Србија, од Црна Гора, од Дојчланд, Германија и нормално нашите домакини од Македонија. Се сеќавам прв пат кога го направивме овој турнир со дваесетина ентузијасти шахисти во местната заедница во Карпош 1, па потоа го правевме во салата за самоисхрана на Реплек, па во салата исто така самоисхрана на Гранит, за да денеска дојдеме овде во Александар Палас, како што некогаш го правевме големиот турнир Карпош Опен. Во добрите времиња, кога имавме многу пари, издвојувавме годишно дури и по 100.000 евра за шахот. Сега издвојуваме многу помалку. Како вика народот, колку пари, толку музика. Ако не се продава земјиште, ако не се гради, ако нема доволно приходи, се крати нормално на се. А ако има повеќе приходи, ја тие приходи не ги носам дома, ги делам со сите вас, а тоа значи ги делев и со шахистите. Но сите ние мора да се надеваме на подобри денови и поубави денови, кои ќе има многу повеќе пари. Ако има општинскиот буџет повеќе пари, ќе има секако и повеќе пари за шахистите, за овој турнир да станува се поквалитетен и поквалитетен. Нормално, во шахот победува оној што е најдобриот. Ви посакувам пријатен престој во Скопје, овде во општина Карпош. Се надевам дека ќе се дружиме и понатака, што ми претставува посебно задоволство да се дружам со вас, добри и скромни луѓе. Да сте живи и здрави и го прогласувам овој турнир за отворен. Сега со Кире еве ќе еден тежок потез ќе му.